Овде су на теренот на градскиот стадион. Преди 60 години беше овде ка хиподром, кај што се одржава утакмица. А игралиштето на Вардар, кој се формира 1919 година, се наоѓа измеѓу кафеането Керемес и тениските игралишта. Се наоѓаме во домот на Стеван Панов, ликовен педагог во пензија, веќе 15 години пензионер, а токму денеска кога пристигнавме овде со екипата во овој пријатен амбиент во неговиот дом, го слави својот 80-ти роденден, па нека ви е честит роденденот. Уште долго, долго да ни живеете и да ве гледаме вака свеж, витален. Е па сега на почетокот и првото прашање, токму со вашиот изглед, како успевате да го одржите тој изглед, таа виталност. Имав татко, благодарите нему, врло напреден. Уште кон мал ме водеше на точак, у тоа време стар човек да се качи на точак. Тоа било смешно, нали? Но он беше напреден, на тоа не се базираш. И така, растев со мнение да се бавам со тие убави работи. И кога дојдовме 12-та година у Скопје, ова, почнавме да со децата да се играеме. Обични топки си правевме, нели, од крпи, од крави поводјава, ми ја ги крувевме и правевме топки и така си играевме. Но 18-та година, после Солунскиот фронт, почнава војски да доаѓаат. А јас имам два брата у Солун, татко ми ги пратил на едно училиште енглеско, Сопанство. И еве ги и они со нив доаѓаат, а со нив доаѓа една енглеска мисија, YMCA. И они направива еден голем шатор и мали шатори кај што ги чувава робата за кантината. И браќата ме препоручива на тој раководител, се викаше Блаксел, англичанец, и он ме постави во кантината да давам на војската која доаѓаше какао, пакло цигари, пакло бисквити. И така редом. Другарите тогава доаѓава кај мене, да ми видат, и ја им давав нив. Е, тоа мисијата дозволяваше. Но оние персоналот, помошник, во англиски униформи тогава, беа долги ова, джакети, ова, мундирите, овие, и играева со една кожна голема топка. Ние, ко млади, се одушевивме. Леле, ова убавина само за нас е. Тоа ми дава можност да креираме игри какви сакаме. И тога се договоривме мија да формираме и мија едно друштво така да си играеме со топки. И како ќе дојдеме до топки? Ја реков, ја ќе земам некоја топка. Истина почнава да дојдат материјали, сандаци, не само прехранбени овие работи, него и реквизити спортски. Унатре да ви кажам, ето ја сега разбрав, тенис имаше, ракети, топки, дрвени топки и дрвени лопати. И многу други реквизити, сега да не ги нагласувам. Но мене ми беше кај топките. Дојдеа овај сандаци, залепени топки, така, не напумпани. И јас со другарите се, рекам, ќе земам некоја. И така, зедов едно 10-15 топки и се повековме кај другарот Јакимов, таму ги носевме тие топките.
И се собравме у Дадија, така рече на тој паркот. Таму имаше места за играње и таму си игравме со топките. Но беше многу интересантно кога зедовме на топка да пумпаме, дојде даха крива. И ние се избориме, ова мајсторот сгреши. Ние не сме знаеле дека имало рагби, а ние мислиме, ај, мајсторот сгреши. И така почнаме сме да играеме. У тоа време се појави еден професор, а ние бевме ученици четврти, трети клас во гимназијата. Демократа некој, Душан Ивановиќ, многу напреден. И он вика, знаете, разбрат за нас и ни се придружи во Исланено игралиштето. Ја ќе с вама да вас руководи. Ми одушевени, професор, ни историја ни предава. И така натаму, тој многу пати одеше, ние не знаеме ка оди. Кога едно време ни донесе дресови од некое друштво женско, коло Српци се стара така мисла, ни направива плави блузички со бели мажети ракави и ми имавме први дресови такви. Немаше уште у тоа време дресови. Играевме некое време со тие дресови, тек одеднаш, вика сад, ќе добиеме игралиште. И он успеа да добиеме игралиштето. Тоа игралиште, отприлика, кај се наоѓаше сега вака да ни објасни? Да, тоа е одма крајните ове, дрва на кафеането и слани. Тука направивме и ограда со жичена. После ово имам ограда, имаше една воденца голема. Од двете страни бевме затворени, а од третата страна јазот, што иде за воденицата. И она беше крова. А четвртото тоа поле, да е таму немаше ништо, и тука е игралиштето, беше наше. Значи, во градскиот парк само од оваа страна? Да, сега таму се, тоа е, да, од овадната страна. Значи, да. Границата ова. Еве, имам и фотографија која може да видите, авионска фотографија, кај што сме тука, игралиштето, кај што е. И, да, се види, ете во јазор голем, еве га кафеането тоа, овде кај е границата на воденицата, ова е више отворено. И тука играеме. Ние добивме прво игралиште. Другите немао. Гледам, имате богата документација. Почнавте за фудбалот да зборувате. Имате документација спортска, која, можам да речам, вредна е како злато во овие моменти, бидејќи преку тие фрагменти доаѓаме до минатото, до тоа како се развивал спортот и како почнал да се организира во градот и во републиката. Интересна е ова фотографија и нејзината позадина. Тука гледам еден печат. Лоптачки клуб Вардар Скопје. Да. Кога беше тоа? Како почна таа организирана активност фудбалска? Значи, 19-та после година, она се... топка од англичаните што добивте. Да. Од кога се формиравме како клуб, нели? Но професорот ќе го избираме за председател на Вардар, на лоптачки клуб Вардар. Тога имаше зад, сега се викавме на офицерски дом. Тука имаше џамија, една барака и у бараката леговме и тука го формиравме лоптачки клуб Вардар. Тоа беше 1919 година. При крај на 19-та година. И така, свечено од тога беше многу за нас интересно, председателот даде една, тогава, не знаете, голема пара, 50 динара. Тоа беше големи средства за нас. Али така. И така формиравме тој лоптарски клуб Вардар во своето игралиште, значи први добивме игралиштето и почнавме да играеме со клубови. Од фотографијава, колку што може да се открие, дресовиве на тогашниот Вардар се како на денешниот црно-црвени, па како дојдовте до таа идеја, таа да биде клубска боја, и кои се овие момчиња
Да. Што ги бранеле боите на тогашниот вадар и основачи на клубот? Ни, меѓу нас имаше еден другар, богато дете, на еден трговец на кожи. Од цела Македонија кожи што беа, он ги взимаше и увиене ги носеше. И гледа детето со нас игре и да ни направи некој кејв, а тој се викаше Перо Јакимов, голем трговец, као што реков, бил увиена и гледа Рапид црно-црвени. И купува дресо. И ние 20-та година од него добиваме црно-црвени дресо. Еве го и ден денеска тој. Тие дресови си стојат и така почнаме да играеме со тие дресови. А тоа кои беше... беа тие што играа со вас име и да Основивачите, например, нели? Ако сакате, тоа беше Никола Мартиновски, Николе Кимов, Киро Сидовски, Димче Кировски, Бранко Лукич, Здравко Берара, имаше тој евреин беше, Митуш Лаич, Тошо Николовски, Бранко Милуш, Димче Јанев, Веселин Партаногич, Таки, Деспотович, Сава Партаногич, да, Таки, Минев и јас, Стеван Панов. Тие бевме и основачи, и играчи у тоа време. Никола Мартиновски го споменавте, тоа да, е, тоа е нашиот, познат македонски да, сликар. Нажалост сон покоен. И кој други, ете, сите овие се умрени. Ја едина сум уште останал да жив. Имаше преди година уште еден, тоа баш секретарот Владо Петров, кој беше секретар и у општината, и кој многу голем администратор, нали така, беше наградиван и он не врководеше. Ето овде кај имав ми значка, знаете, многу убава значка, што Варда пишува едно додала у Скопју и игра со топка. Тоа беше многу, многу ангажиран човек и така да Варда доваѓаше до големо признание. Почнавте 1919-та година организирано. Овде сме покрај познатото езерце во градскиот парк. Според фотографиите со кои што располагате, ова езерце воопшто не постоело и се добива впечаток дека тука некаде било игралиштето на Варда. Да, зона Антахаци. Ова беше јаселен голем, онаму кај мостот беше формирана ова големата млин, еден млин. Таму ние овде кај се купавме, се бањавме, после утакмиците, после тренинзите. Тоа не беше едино место... Немавте тушеви, немавте облекувални, па и од фотографијата се гледа. Да, а, и тоа не беше едино така место кај што можеме убо да се избањаме, да се одмориме, да се освежиме. А точната локација на фудбалскиот терен, да, кај беше значи, тука? Значи, кај што покаже вашата камера, тоа беше игралиштето. Иначе сега има дрва. Ама тогава немаше дрва, но беше многу убава ливада, све до кафенето Кермес, да. И тениските терени, според сликите, според фотографиите, се на ова денешното место. Да, тие беа од другата страна од јазот. И еве го ден денеска тоа постои, наречито и границата на Тополите. Овие другите скопски клубови, дали веќе беа формирани или тогаш се формира? Тогаш се формира и Напредак. Напредак после нас се формира. Па после и ова ССК да. И Победа. А Победа играева како што е денеска градската болница. Тоа беше едно гробиште турски, чисто и таму играева они. Они имава такво игралиште. Неорганизирано, али пак своје игралиште. Победа. Мија со нашето најубаво зелена ливада. И кои убави утакмици ССК или Напредак ќе организират, ќе дојат на нашето игралиште. Да, тоа беше 24-та година, 25-та и така натаму. Играевме меѓу нас овде, имаше Победа, имаше Напредак,
имаше сасрака, со нив играевме. Така, пријателски утакмици. Едно време не понекани во тетово, ова, Љубатен. И тука имаме фотографија и се го види. Тоа тука се гледа да, тргнуваме на пат. Само ми немаме средства да платиме. Ние сме све ученици. Родителите не може толку да дадат. И онда Ладо Петров, кој не беше секретар, направи фалсификат, ученици мија, цел список. А еден имавме Тишлер, Димче, тој најстар, па го представивме како професор. И ми одиме со возот, Тетово. И така, у Тетово изигравме утакмицата. После едно време ги поканивме нив овде кај нас и они играва ова Љубатен. Потоа отидовме во Приштина. Пак така, фалсификат, карти, дека сме ученици, а ми сме ученици, само немаме да добиеме. Само Владо тоа многу убаво ни правеше. Кажувам, он стана многу добар администратор. И отидовме у Митројца. Играевме со Звечан, клуб имаше. За резултатите не можам да ви кажам да. Колку, но многу пријатно. Сегде кој душелина е. Но масата, публиката не беше стара. Тоа све бева млади луѓа кои се интересираа да видат што стане со оваа топка. А играчите бева од Звезден. Потоа и они ни догоѓава на гости и тога одевме и у Приштина. И у Приштина играевме. Па во Љубо, во Тетово, кај Љубатен, и у Куманово отидовме, игравме во такмици тогава, со Кумановски, па имам белек, баш таму добив камен, еден удар од публиката, негодовани, што сме ги тепали, што оди така натаму. И најпосле 26-та година во Лесковац одиме. Вардар до која година живееше? Наш Вардар, ми бевме сиромаси. Професорот ни го избркава. Радикалите, као напреден човек, го избркава изборите и ми останавме сами. Не знаевме како да се... Сепак, не е како сега да ве помогне некој. Македонија тогава, ова ССК, го помагаше некој трговци. Ова напредак го помагаше еден овај судија Джока Ристич, судија. У години човеци, зашто тоа бе... Вардар остана без патрон. Ние останах без патрон. Која година се разотидовте? Да, и така не можевме да се одржаваме. Ми изгледавме многу мизерно. Само тие дресови ни беа, наши гачици, наши кондури, а кондурите обично ни беа ние од бокс, а имаше еден вучидолец, тој после го формира Вардар. Не знам само која година. И он ги поправаше кондурите, не ги блокејни тураше. Така живеевме многу. И тогава се појави граѓански, некои богати трговци таму. Само име имат, а немат ни игралиште, ни играчи. Само формира. И ни понудива 26-та година, ајде да се фузионираме. Ми ја немавме друг излаз. Имавме се, собравме тие играчите, немавме мија од друга управа. Кажуваме, едино професор што го имавме и ни го избркава и ми останавме сами. И тогава кандисавме, игралиштето им дали да го земат и они, знаеш, пошто мије ќе играат, они немаат играчи. И мија во граѓански, еве го граѓански, мија, видите, граѓански дресови, мија играеме. Мија, тоа се свите вардарски играчи. Да. И тој Вардар, малку да се подсетиме, повторно организирано почна да живее 1947 година, година во Тој е трет Вардар, а имаше да. Втор, значи Вучидолов, Вучидолов. Тој кон Раджија многу мераклија и го формираше, ама јас тога више отидов војник, 28 година, свршив учителска школа и нема никој да те прибере, да рече остане овде и така нешто, кој што сега прават. Него секој си оди по свој пат. Јас се отиде војник во Сарајево и така, тоа настанава едни други моменти. Таму се појави друг спорт, а ја винаги активен. Ќе позборувам и за тој спорт, да. Туку сакам малку да. И да биде ова едно подсетување за сегашното раководство на Вардар, ќе слават кон крајот од да. Првенство во јуни месец
или најесен 40 години од постоењето, да, по војната, од 1947 година, па веројатно ќе бидете поканети вие на таа свеченост, како еден од првите вардарци, да, од 1919 година.